Аларм во јавноста по наглиот раст на бројката заболени од делта сојот на COVID-19. Надлежните смируваат, но експертската фела предупредува дека треба да се реагира веднаш. Итно треба да се воведат мерки за заштита на границите без разлика, што и за тоа веројатно е доцна, бидејќи делта мутацијата веќе влезе во земјата. Лекарите веќе немаат дилеми дека до крајот на летото ќе има нов бран со индискиот сој. Штом веќе имавме во околината, барем кон околните земји да воведевме PCR тест, вакцинација или брз тест за помин на границите, но тоа е сепак, мора да знаеме дека и тоа не е целосна заштита, тоа повторно е само делумна заштита, бидејќи може да се прошверца, така да го кажам овој момент, делта варијантата може да се пренесе и преку вакцинирани лица, а и лица кои што имале негативен тест во следните 2 дена додека нивниот сертификат важи, да тие се заразат и да го внесат повторно кај нас. Освен заштита на границите, докторите препорачуваат и итно да се забранат собирите во затворен простор, каде делта сојот се пренесува 60% побрзо или 40% на отворено. Треба подитно да се забранат тие настани, каде што може ова нешто да ни се случи во поголеми широки настани на заразување да овозможниме. Затворените простори наши не се адаптирани и таму нема ништо во тој протокол околу вентилацијата и филтрацијата на воздухот. Доколку ние успееме да ги намалиме аеросолите во воздухот, да не ги дишат луѓето, тогаш да, може да пристапиме со некаков протокол на тие затворени простори. Но вака како што се во моментов без никаква адаптација, сметам дека е погрешен чин од нашата власт. Дел од лекарите пак предупредуваат дека индискиот сој се шири и можеби е веќе доминантен во Македонија. Вакво предупредување на Facebook објави професорот Дејан Трајковски. Можеби е дури веќе доминантен, бидејќи бројот на случаи со алфа сојот беше занемарлив до пред една недела, далеку помало од денешните бројки. Ако досега имаше смисла контролата на границите, од сега повеќе нема. Увезените случаи веќе ништо не значат, а трансмисијата е локална. Се им текнува отпосле. Допрва ќе разговарале со властите од околните земји, бла-бла, само колку да се каже дека нешто прават. За разлика од земјите во соседството и поширокиот регион, нови мерки кај нас засега нема. Дали ќе има промени во стратегијата ќе се знае дури во петок, кога Комисијата за заразни болести ќе одржи состанок.